Во апелациониот суд во Скопје до сега не пристигнала ниту една жалба на одбраната за продолжувањето на притворот на осумничените за настаните во собранието на 27 април минатата година, вели за Канал 5 судијата од второстепениот суд Сафет Кадри. Од кривичниот суд велат дека 8 жалби на одлуката на кривичниот совет во Скопска единица да им го продолжи притворот на осумничените за 27 април се комплетирани и тие во текот на денешниот ден ќе бидат доставени до апелациониот суд на понатамошно постапување. Адвокатот на еден од осумничените Звонко Давидович појасни дека дел од жалбите не се поднесени затоа што решенијата за продолжувањето на притворите не се пристигнати кај адвокатите. Фатија новогодишни празници, јас мислам дека буквално пред нова година решава и тоа е процедура, значи треба да се напише решението, да се достави до адвокатот кој има право на жалба во рок од 48 часа. Треба да го достави да ја достави жалбата до преку основниот суд до апелациониот. Основниот суд ја праќа на одговор на обвинителство, го пакува предметот и го носи во апелациониот суд. И ова е процедура која трае. А така да не е ни чудно што нема жалби, затоа што роковите за жалби течат од денот кога е добиено решението. Пред точно една недела на 27 декември, Скопскиот кривичен суд на предлог на основното јавно обвинителство им го продолжи притворот за нови 30 дена на пратениците Крсто Муковски, Сашо Василевски и Љубе Арнаудов, на екс-министерот Митко Чавков, на организаторите на протестите за заедничка Македонија Борис Дамовски, Игор Дурловски и Богдан Илиевски, и на уште 16 осумничени за насилствата во собранието. Од ВМРО-ДПМН е велат дека притворените лица за 27 април се жртва на политички прогон. Велат дека во Македонија во моментов 5% од целокупниот собраниски состав, односно 12% од опозицијата е во притвор. Во сообштението од партијата стои дека тие пратеници се под директна закана со измислено обвинение за тероризам.